Фрапантна вест прострои вчера и денеска во Кочани и државата, која објавува дека е констатирана бременост кај 11-годишно девојче од Кочани. Уште пофрапантно е тоа што се работи за поодмината бременост до шести месец, што додатно ја комплицира ситуацијата. Девојчето на 24 јануари е донесено во Берово од Центарот за социјални работи во Кочани. Според неофицијални информации објавени на интернет порталите, татко е 19-годишно момче од Кочани. Шпекулациите дека се работи за силување не се точни, велат од Центарот за социјални работи. Девојчето живеело со својата мајка, која не забележала дека ќерка ѝ е бремена, а тоа го забележале луѓе од училиштето, пошто девојчето било однесено на гинеколошки преглед. Училиштето го информирало Центарот за социјални работи во Кочани дека 11-годишното девојче е бремено, пошто Центарот постапил согласно сите стручни упатства и процедури во вакви случаи, воден од начелото на најдобар интерес на малолетното дете. Ова за Телевизија Кочани го потврди директорот на Центарот за социјални работи Кирил Ковачев. Во таа насока, стручниот тим од стручни работници ги презема во континуитет сите дејствија согласно законските надлежности. Случајот е пријавен во полиција и поднесена е соодветна кривична пријава. Апелирам до јавноста да се воздржи од коментари со кои понатаму би се виктимизирале деца во ризик и да се постапува согласно начелото за доверливост од Законот за социјална заштита и од ниту една страна да не се шпекулира со лицата кои се нашле во ризик и да се остават сите надлежни институции да ја завршат својата работа, секоја согласно нивните надлежности и ингеренции, пишува во писмениот допис од директорот Ковачев. Што се однесува пак на малолетничките бракови, од Центарот велат дека годишно во Кочани се склучуваат по околу четири малолетнички бракови. Младоженците се на возраст над 16 години, а од нив се мешани и од ромска популација, но повеќето се од македонска етничка припадност. Брак повеќе бараат девојчињата, а се добива само со потпис и согласност од нејзините родители.